svežog čekor do sega. Nesledno voskalilo što vek je... Akterka koja nikogaš nema da se penzionira, barem taka velita samata. Gospođa ministerka, TV voditeljka, stand-up komičarka, kjerka i sestra, 24-časovna majka, no pred se čovjek so golemo srce. Vesna Baby Petruševska. Здраво сите. Мене ми е многу мерак што ти се врати на телевизиските екрани и што ето така еден убав, урбан лик може да се гледа на телевизија. Фала ти најмногу. Весна, дали планираш ти да се вратиш на телевизиските екрани? Ти некако беше репер за шоу, беше репер за водител, беше репер за смеа, како треба да изгледа, но шоу во македонскиот ет. Та вртелешка, баш ми е драго што многу генерации порасна со неа. И сега мислам дека би требало да единствена причина каде што мислам дека би требало да се вратаме во некој лиценциран телевизиски програм. Госпоѓа министерка. Јас им нада. После 170 изведби, 100.000 продадени карти, јас им на одрепер. Машал, дали имаше повод зашто е симна? Никогаш ништо не кажа. Во мојот матичен театар, никогаш не кажа зошто ја симнува таа представа, никогаш не ми даде образложение, едноставно ја симна. И тоа е... Па да, затоа што тоа е представа која што се игра и по 20-30 години, тоа е нушич, треба да го имате на репертуар. Но јас велам, окей, добро, може би некои работи се случуваат со причина. Во твојата книга, Трофеј, каде што ти достигна едно големо, ниво на популярност и многу луѓе ја чита и што се деси? Од каде депресија кај тебе? Причините се многу. Значи, причината во тој период, се сеќавам дека беше тоа мојот развод, но беше и кулминација на цела она жртва која што јас ја дадов во меѓувреме за моите деца, да видам дали сум добра мајка, дали можам тоа да го истерам. Се борев со некои мои лични борби околу тоа, околу таа приказна, знаеш, од ова временска дистанца, ама што ќе ти, што толку драма околу тој развод, ама ете тоа мораше да се случи на тој начин. Тој најмалото зло што се случи, после тоа ни се случи низ горе куќата, па после имавме, нели, после имав приказна со педофил, мислам, се што можеше да се случи, си вика, а, колата падна во Вардар, мислам, види, најневеројатната приказна, знаеш, да кажеш, ајде, не дај Боже, знаеш, тоа се случува и судари, али кога да си ја гледаш водата, ова колата како ти оди низ Вардар и ја при тоа трчам по неа. Деме ќе ја фатам, ќе ја извлечам, ти текне. Да. И има, а не, ај шо во така, него ја гледаш жолтава кола, оди. А ти се ти не, трчам покрај Вардар, трчам покрај. И таму имаш специјалци, брза помош, и тие специјалците, нели, напани со опреми, кам добро вечер, кам бе, од која страна да дидам колова да ја пречекам? Вика, твоја ли? Викам, да. Бог да чува. Викам, па, стварно. Во таа, дури, како да ти кажам, кога се тоа, знаеш како, неверојатно што се случи. Добро, дали некој пат си кажа, искрено, онака, нашки, човечки, добро, што му сгрешив ја на Бога? Ако не се прашуваш сами од себе си, па се обидеш, ла, чекай, за каде сгрешив, каде ја сгрешив? Како го помина целиот тој период кога се деси лани со целата таа несакана случка? Во оваа наша држава, јас содев 8 или 9 месеци, секој вторник оде во кривичен суд и бев присутна на секое рочиште и бев истрена да го осудам тој злосторник, 12,5 години доби. Но, знаеш како, оваа држава нема систем како да ја рехабилитира жртвата. Нема таков систем. Затоа што не се бави државата на државно ниво, значи на општествена одговорност, не се бави жртвата да оди по... Значи, мора сам годиш патот. И на психијатар, и на детски психолог, и социјален работник, и... Значи, сам годиш, немаш поддршка, логистика од државата. Ти сакаш просто да крикнеш и да го пуштиш гласот и да кажеш дека за тоа треба да се зборува. Дека тоа не е срамота, тоа е... Тоа не е примитивност. Примитивност е начинот на кој што ние, како општество, ги третираме жртвите на тоа деяние. Ништо повеќе, ништо помалку. И тоа е тажното. Планираш трета дете да посвеш? Не, фала многу, вие сите сте мои деца.
fala mnogo, ne fala, dosta, dosta. Mislim, Kiril i Mina, svi ima Mina 13, Kiril ima 15. Kaži mi, kako si nas o ljubavta? Pa da ti kažem pravo... Si ima peperučnje? Ima. Da, seriozno? Da. Bravo. Ej, baš mi je milo. Da, ima i to posljednji, da, dve nedeli, ten sam happy. Skoro, znači skoro? Da. Daj, baš me pogodi, da je ptjen sam, stvarno sam happy, da. Baš sam srećna. Da, ama ti znaš neka nije to mora da ga čuvam, za da ne uročam ti tegne. Njima pomak je da on je ćete uročam. Da li misliš da ima nešto poveke od viša sila što beše ka tebe pred pa, da počine? Zašto toku vrtileška, znaš kako se znam deka čekav me da završi koncertot, pa da odi тој во меѓувреме беше исто така на уштедно патување и таман испланиравме окей вели јас сум викендот во Крушево, понеделник се враќам, вторник се бајле вели одам за Загреб. И го таймингот на снимањето беше неколку кога му одговараш. Знаеш како тоа беше единствен привилегиран во вртелешка кога него му одговараше времето, тогаш снимавме. Јас се сеќавам многу добро на тој муабет пред да почнеме да снимам и веле, јас не сакам многу да бидам веќе тука, веле, јас сакам и да си одам за Хрватска. Тоа знам дека тоа некако ми одзвонуваше во ушите, као, веле, затоа што е подобра музичката сцена, подобри услови имам, поголем е пазарот, таму би сакали да творам. Но знам дека никогаш немаше нели да ја остави Македонија. Ми недостасува, на вистина ми недостасува неговата насмевка, неговото јавување по телефон, по ниједни дотни часови, па ти свири на клавиде, ти пее песни. Ми недостасува тоа неговото трепкање со очињата, па она блага насмевка, широка, која што, не знам како ти кажам, тој не асимнуваше насмевката од лицето. Неверојатно искрена и шармантна како и секогаш. Бејби, бекстејдж ти посакува, од убавини да не куртолиш. Најтежок чекор до сега е след ново скалило, што веќе добро го знае.